Министерот Сугарески за Алфа ни даде коментар во врска со последниот скандал на власта, во кој тоа има главната улога, за принудување на партиски вработени во Прилепската болница да агитираа за претседателските избори во корист на Пендаровски, што вчера ги обелодени опозицијата преку снимки од состанок токму на министерот и претседателот на партиската организација на СДСМ Миле Талевски со вработените. Од неговиот кабинет не упатија на вчерашното обраќање на сопартиецот Талески. Последниот пак вчера практично призна дека снимките се точни, не демантираше ништо, но рече не правел ништо незаконито. Станува збор за снимка направена на партиски состанок, во партиски простории, во предизборие, кога се бара глас повеќе од граѓаните, како и во секоја друга кампања. Повторувам, јас и Горан Сугарески на тој редовен состанок во партијата сме во улога на партиски функционери кои одржуваме партиски состанок во партиски простори надвор од работно време. На снимките објавени вчера, јасно се слуша како од вработените во болницата под партиски клуч се бара да агитираат за Пендаровски било кога партијата и да го побара тоа од нив. Без разлика дали станува збор за ново вработени, без разлика дали станува збор за унапредени и така натаму и така натаму. Оние луѓе кои што виделе бенефит од функционирањето на партијата на власт. Затоа, од ваша страна, сфатете го тоа како наредба, како обврска. Имате овие обврски шест недели да се посветите на партијата, да дајте допринос, да дајте едно камче во целокупниот мозаик на партиското функционирање. Со секој ваш допринос кој што ќе биде побаран од наша страна. ВМРО-ДПМНЕ го повика обвинителството да реагира итно. Од ЈОРМ за Алфа објаснуваат оти ќе постапеле по допрен глас ако биле утврдени елементи за кривично дело, а за тоа требало време. Велат оти прво требало да се утврдува автентичноста и потеклото на снимките. Јавното обвинителство ги следи сите информации и ќе постапува доколку бидат утврдени елементи на кривично дело. Овој скандал по повеќе основи ја тресе власта, па не се исклучува и антикорупциска да покрене постапка. Собираме уште информации за основот за отворање предмет по сопствена иницијатива, а заклучокот ќе го објавиме на јавна седница. Од Комисијата за Алфа потврдија дека оваа седница за сега е најавена за понеделник. ВМРО-ДПМНЕ и денеска ги повика надлежните да реагираат и да демонстрираат независност од власта. Бараат оставки не само од министерот, туку и од премиерот и целата влада.